кога ве прашав за последниот случај зошто ме прашавте, зошто баш сега, предпоставувам дека тоа е заради тоа што еве сега се назначувањата директорски. Типувате повторно да бидете директорка? Знаете да како? Едно ќе ви кажам, значи прво сум лекар, иначе ќе остане во политиката како што еве сега вие сакате да го отвориме прашањето. Да, но па во се откажавте. Да. Знаете зашто? Секој има право да види така, да размислува што и како, но има право и да се види дали во тоа припаѓа или не припаѓа. Припаѓа или не? Јас сум лекар. И сега тоа се врати. Апсолутно лекар. И тука одма да го расчистиме. Но сакате да останете директорка? Сега, дали сакам или не, тоа сепак не можам да го одговорам, бидејќи и да останам лекар. Јас сум лекар на интензивна и тоа е мојата прва и последна љубов. 30 години сум на клиника, 25 години дежурам и сега прифатив, бидејќи ќе отвориме новата интензивна, да бидам дежурач како секој останат. Тоа е за мене број 1. Сето останато е веќе работа на која други може би треба да просудат, проценат и кажат збор, а не јас.